Благодарам, председателе. Почитувана јавност, почитувана председателке, почитувани колеги, почитувани гости, почитувани припајници на дипломатскиот кор, дами и господа. Денес не зборуваме само за обичен датум во календарот. Денес зборуваме пред се за принципи, за обврски и за вредности. 8 март не е само празник, тој е потсетник на децениска борба на жените за достоинство, за глас и за равноправност. Борба која не започнала ниту со честитки, уште помалку со цвеќе, туку со храброст, со отпор и со барање за правда. Затоа, кога денес зборуваме за почит, за можности и еднаквост, мора да зборуваме искрено и одговорно и заслужиме со аргументи. Почитувани, жените се чинуваат некаде околу 40% од пратениците во собранието. Ова е значаен демократски исчекор и доказ дека кога постои политичка волја, институциите може да создадат простор за поголема застапеност и учество на жените во процесите на одлучување. Собранието е одличен пример и тој пример треба да го следи и извршната власт. Но вистинската еднаквост не се мери само со бројки, таа се мери пред се со можности, со пристап до ресурси, со економска сигурност, со достоинствен третман во секој сегмент на општеството. Факт е дека родовиот јас во месечната заработувачка и понатаму постои, и факт е дека жените заработуваат помеѓу 12 и 14% помалку од мажите за иста работна позиција. Факт е дека само околу 1/3 од имотот во Република Македонија е собственост на жени. Факт е, почитувани дами и господа, дека економската зависност создава ранливост. И факт е дека ранливоста носи тишина, а тишината носи неправда, а неправдата не смее и не може да биде третирана како нормалност. Затоа, почитта кон жените не може и не смее да се сведува на обична символика. Почит значи праведен систем. Почит значи институции што функционираат. Почит значи општество во кое трудот на жената се вреднува подеднакво, а нејзиниот глас се слуша и јасно и гласно. Можностите значат економска самостојност, значат еднаков пристап до образование, до работа, до напредување и еднаков пристап до позиции за одлучување. Можностите значат и општество во кое мајчинството нема да биде пречка за професионален развој, туку пред се вредност што се почитува и се поддржува. Еднаквоста значи жените да бидат равноправни креатори на политики, носители на одлуки и двигатели на општествениот развој. Жените во политиката не се присутни поради формалност, бројка или некое законско решение. Тие се присутни затоа што имаат знаење, компетентност, интегритет и визија. Нивната улога не е символична, таа е суштинска. Затоа, од ова место, сакаме јасно да кажеме дека ние стоиме цврсто и принципиелно позади секоја жена, за нејзиното право на достоинствен живот, за нејзиното право на еднакви можности, за нејзиното право да живее и да работи без страв. Во контекст на големата трагедија која што ни се случува во Република Македонија, нашата обврска како носители на јавни функции да создадеме општество во кое ниту една жена нема да молчи поради страв, во кое нејзиниот труд ќе биде праведно вреднуван и во кое нејзиниот потенцијал ќе биде препознаен, афирмиран и поддржан. Почитувани дами и господа, кога жената е силна, семејството е стабилно. Кога семејството е стабилно, државата е посилна. Затоа почитта се покажува преку дела, а можностите се создаваат преку креирање на политики. А еднаквоста е таа се гради со храброст.
Да бидеме генерација што нема да дозволи неправдата да продолжи, туку ќе ја претвори во сила на промена за секоја жена, за еднината што мора да биде поправедна од сегашноста. Нека овој ден биде потсетник за почит, можности и еднаквост. Тие продолжуваат секој ден во нашите политики, во нашите институции и вашата одговорност како општество. Да создадеме признание на сите жени, мајки, ќерки, колешки, пријателки за нивната сила, истајност и огромен придонес во развојот на нашата држава. Нека 8 март биде ден кога не само што честитаме, туку и се обврзуваме дека ќе изградиме општество во кое секоја жена ќе живее достоинствено, сигурно и со еднаква шанса да успее. Штувани колеги, тоа е наша должност, тоа е наша одговорност и тоа е најголемата почит и честитка која што можеме да дадеме на една жена. Ви благодарам.